председателки, почитувани колеги съветници, медийни гости. Председателят, дека денес толку значајна седница, градоначалникот на општина Битола Владимир Виталиев се ќе биде присутен, рече дека за кратко ќе се врати. Па ако се врати да почекаме. Да почекаме. Јас едно процедурално. Навистина, цело време ја слушам опозицијата и сметам дека не е фер, кога разговараме за буџетот, да правиме дискредитација на личноста на градоначалникот. Ако веќе се повикуваме на закон, тога и не е фер овдека да укажуваме на некои постапки кои што се водат во судот и кои не се докажани. Значи, секој е невин додека не се докажи спротивното. Во правото се вели, подобро 10 виновни на слобода, отколку еден во затвор. И ми се чини не е фер. Ми се чини дека сега опозицијата, кога нема факти, кога гледа се реализира и од светските организации ја оценуваат владата и работењето на владата со позитивни поени и направиот пат, немате за што да зборувате и цело време го дискредитирате градоначалникот. И ми се чини, председателки, треба да ги прекинуваш разговорите кога се зборуваат против градоначалникот и имало или немало кривични. Ве молам. Ве молам, пак. Значи, ова не беше процедурално. Ве молам. Значи, ви се молам. Градоначалникот го видовте, рече. Говориме за буџет, каде што ако сами изборот нека продолжи, ако не, ако се одлучи нека мостат избор на друг, кој ќе биде градоначалникот, кај се го земи избор. Зрем? Како сакаш? Се надевам дека ќе го пренесете и гледам нервозата очигледно вашата страна, меѓутоа, почитувана колешке, ќе ви се обратам. Ниту имав намера да го прашам, ниту сум јас јавен обвинител. Тој што сака да го праша за неговата работа и неработа, ќе си го праша за тој дел вие што зборувавте. Јас сакам да го прашам конкретно за наработењето со народните пари на општина Битола. Парите како се потрошени на граѓаните на општина Битола од буџетот. Тоа е целта. За тоа добарам да види тука, присутен, да го прашам како ги потроши и како ова година мисли да ги троши. А она сето вие што кажате, тоа е друг нека го праша. Тој сега ќе го праша. А како да го праша кога не е завршен процесот? Што ќе праша? Има или нема? Зборам за процес, јас почитувам за парите на граѓаните на општина Битола. Како ги потрошили, како има намера во 2016 да троши. Буџетот е го праше. Значи не знам зашто влеговте во таква Во 2013 година, кога се носеше буџетот за 2014 година, градоначалникот Талевски имаше добиено некоја награда таму од Оксфорд или не знам од каде, и тука не чекаше во пола сат пред да почне седницата. Денес го нема. Очигледно дека очекуваше некоја друга награда, ама се уште не му е стигнат. Ќе му стигне, почитува на колешки. Бидете сигурни. За многу работи бе пресигурни да не стигне. Да зборуваме за точката на дневен ред. Се обраќајте на советниците и советниците. Точка на дневен ред, буџетот на општина Битола за 2016 година. Гледајќи ги цифрите и слушајќи ги моите колеги како денес го бранат донесувањето на овој буџет, јас ќе кажам моје видување. Овој буџет, според мене, е нереален, ненаменски, неразвоен, нетранспарентен и неостварен. Ова што го кажам, ќе го образложам со неколку примери. Зошто е нереален? Затоа што, почитувана колешке, Карапашовска. Затоа што овие приходи кои што се планирани во овој буџет не може да бидат остварени. Реалноста во економијата, во стопанството, во граѓанството, во општина Битола и во широкот таква каква што е. Луѓето се на просечни ставки. Значи не ќе можат да плаќаат повеќе ни даноци, ни придонеси, ниту сите овие ставки кои што ги предвидувате во буџетот. Дека ќе има своевремен закуп на простор околу објектите, дека ќе се плаќаат поголеми такси околу добивање на разноразни дозволи. Не може почитува на колешки,
затоа што народот е гол и бос. Ако народот не е гол и бос на улица, тоа не значи дека оди на нудистичка плажа или дека оди во затворениот базен кој што се уште го немате направено. Народот нема пари едноставно. Тие се таа реалноста што денес се случува во општина Битола. Правните субјекти се наколени. Дали од казни, дали од разноразни давачи, дали од разни доместоци. Никој не вложува повеќе во малите бизнеси. Ниту по општина Битола се потрудила да им даде некои средства и мерки каде што ќе го прошири бизнисот. Иако тоа во изборните програми го имат. Програмите на јавните предпријатија ги дискутиравме пред неколку дена. Таму никаде не пише ниту во ниедна програма дека ќе се помага малиот бизнис. Предвидувате некои ставки таму што се незначајни, што не ве интересират. Се друго е сведено на цифри бројки. Зошто е ненаменски? Ненаменски е затоа што 40% и плюс 24% од овој буџет ќе се потрошат за плати, стоки и услуги. Значи 60 до 70% ќе ни одат само за плати. Што со остатокот? Тие пари што вие ги претендувате да правите капитални објекти и да се градат тие сите овие проекти кои што се предвидени во буџетот, мислам дека се нереално остварени. Не е расвоен, токму заради ова што го кажа пред малку, нетранспарентен. Почитуван колега, спомнате дека 20 дена е поставен на страницата на општина Битола, на веб страната. И сега да ви кажеме на работа. Сите немаат интернет. Оне во Шталото, во Паешево, или оне другиот таму во Осец или во Кишава нема. Значи, кажавте и сакам да ве демонтирам и да ви кажам еден пример како работат другите началници, како носат буџет, при носењето на буџет. Рековте дека ги повикувате председателите на местните таму заедници, ако ги викате урбаните заедници, и тие ви дават предлози што е реализирано и што не е реализирано. Сега ќе ви кажеме на работа и директно ќе ви кажем. Тие 90% од тие председатели на урбани заедници се избрани на нетранспарентен начин. Значи се избрани по ваш тек. Сакам да ме демонтирате ако не е така, од јас живеам во урбана заедници, сите живеат. Еден друг градоначалник, исто така кој што носи буџет на општина Битола, не ги повикува председателите на урбаните заедници, туку оди меѓу граѓаните, затоа што има доблест, затоа што оствари во минатите мандати тоа што му шеговете на граѓаните и граѓаните ги слушаат директно кои проблеми имат и ги решават. Тој е началникот на општина Струмица, господинот Зован Заев. Не сакате тоа да оспорите, овие се факти, можете да проверите слободно, имате и вие општинска организација во Струмица, проверете, ќе ви кажам како се носи буџет. Ќе влеземе малку во анализа на приходите и на расходите на овој буџет. На приходната страна има зголемување, почитувана колешка, бидејќи вие се држевте на тој дел. Паушалот од заветчинска дејност. Дека ќе биде зголемено. Јавното осветлување, колегата дискутираше пред мене, не сакам да навлегувам таму, надаме за развој на градишно земјиште. Ова ставка мислам дека нема да биде зголемена. Затоа што во општина Битола повеќе никој не инвестира. Луѓето немаат пари и тие што за да инвестираат се изгорени. И приходи од ДДР. И тука мислам дека ќе имаме потврдање. Затоа што малото стопанство се помалку и помалку има обрат. Се помалку прави промет за да може да плаќа ДДР, па кое што ќе ни се враќа назад. Значи овие ставки кои што ги предвидувате во буџетот мислам дека се неустварни. За сметка на тоа имате зголемување имате намалување на закупнините, на продржбата на општествениот имот и на неизграденото земјиште. Значи од една страна имате приход за одредени комунални работи, од другата страна реално прикажувате дека ќе ви бидат тие приходи намалени. И навистина, тука се сложувам со тоа. Навистина ќе имате намалени. Затоа што, кажа пред малку, нема инвестирање. Зошто кредитно задолжување? Ако сме толку транспарентна општина, ако работиме толку
домаќински. Ако ги трошиме парите на граѓаните безпрекорно до последна дина да се знаат точно каде одат, зошто да земаме кредит? Ако домаќински ги споделат средствата, денес ние ќе најдеме потреба да земаме кредит. И една работа што сакам да го прашам, почитуване колежки градоначалникот, моите колеги се знаат, кој ќе го плати надоместокот на инвеститорите во касарната, кој што досега општина Битола и нема изградена инфраструктура. Значи, тие нивниот дел таму го сработија, направија зграда. Тој е до продажба на тие станови таму или деловни обекти што имаат се изградени. Меѓутоа не можат да функционираат, не можат да ги продадат затоа што општина Битола не го исполнила својот долг. Парите ги пренасочила на некое друго место. Тоа друго место денес цедат овде. Зошто ги пренасочи тие средства? Јас сваќам дека приоритет било таму. Меѓутоа, како добар домаќин, градоначалникот Таевски и неговата десна рака што не го седи во последната клупа, требаше да предвидат да имаат други некои средства или прилик на средства каде што таму повторно ќе му изградат за тоа тие средства што ги потроши. Значи ќе ги вратат средствата таму и ќе се изгради таа инфраструктура. Меѓутоа, и за или недомаќински, или недобро испланиране, или потрошиле повеќе од колку што треба. Тоа е проблем во касарната. Сега сакам да спомнам уште неколку работи, амандманите ги образложиме малку попосле. Сега да видиме со какви бројки игра овој буџет. Буџетот за 2015 година, тука е представникот на Президента, мислам дека ќе ги погодам точно бројките. Основниот буџет во 2015 година 1 милиарда 713 милиони 566.353 денари или претворено во евра 27 милиони евра и 860 лиќа. Со ребалансот се намалува на 23 милиони 994 илјади евра или разлика од основниот буџет до ребалансот е 3 милиони 868 илјади евра. Значи, приносењето на буџетот за 2015 година укажува дека тој е глобален, нереалност и неостварен. И не се оствари. Денес носиме ист или сличен таков буџет кој што јас ви гарантирам од тука дека и овој нема да ви оствари. Зошто нема? Моите колеги спомена, јас ви спомнам повторно. За 2016 година овој буџет изнесува 26 милиони евра. Ако проектираниот буџет за 2015 година има исполнување што спомена колешката Петровска од 80%, ние ќе имаме негде реално остварени околу 20 на милиони евра. Значи 20 на милиони евра кои што ќе се остварат за 2015 година. За 2016 планираме 26 милиони евра. Меѓутоа, гледајќи ги програмите што ги носат на најавните предпријатија, кои што се легнат на исто ниво, цифрите што ги дискутиравме на минатата седмица беа скоро еднакви од минатата година, значи нема некое драстично зголемување, ние ќе немаме повеќе од 20 на милиони евра. Не може да е така. Ова е што покажуваат цифрите за овој буџет. Имавте зело пред мене вашата изборна програма и сакам да ја подсетам на некои работи. Да овозможиме изградба на одржлив и квалитетен воспитно-образовен систем во функција на економскиот развој. Има ли тоа овде? Имплементираме во овој буџет или во претходните буџети? Не. Да ги помогнеме локалните производители и земјоделски производители да заштитиме животната средина. Има ли такви средства? Нема. Ова е вашата изборна програма. 10-11 години или трет мандат на Таевски се повторуваат овие исти работи. Битола да стане спортски град. Почитувана колешки, вашата изборна програма ништо не измислува. Измислувам толкова вода. Обезбедувајќи квалитетна и разнобидна туристичка понуда да пренесеме за големување на бројот на туристи во нашата општина. Зголемени бројот на туристи во нашата општина. Колку пари одделивме ние за туризма? Што имаме да правиме за туризма? Имате многу. Сега ќе влеземе во реалност, бидејќи
сакате многу да влегуваме в реалноста, да ги видиме вашите проекти и од туризмот, и од останатите. Ова го видовте минатата седница, сточниот пазар во Битола. Феноменално остварување од тие 250 милиони евра кои што се потрошени во овие 10 години. Улицата Индустријска е како изгледа денес. Ова е ваше остварување. Исто улица Индустријска. Ево е. Убајна. Мило Убајна. Мисле дека е во Кандахар. Не е во Кандахар, ова е во општина Битола. Ова е паркинг просторот пред спортската сала Бадос, почитуваме колешки, каде што луѓето се срамат да седат во автобус, посетуваат Велеград. Погледнете, почитуван колега Бончановски. Вие сте тие креаторот на овие сите проекти што ги прават. Не е смешно. Ова е вистината во Битола. Ете го дојде градоначалникот Миломир што дојде и тој ќе може да види, еве по Широксуга како се шетаат домашните животни. Ова е прекрасната инвестиција, голема инвестиција почитува градоначалниче, добар ден. Значи, 2 милиони и 500 000 денари, најголема промашена инвестиција. Ова ви е Широк Сокак, почитувам градоначалниче, почитувам Бончановски. Ова е Широк Сокак, каде не се произведат точките на Широк Сокак. Ова е градското пазариште, почитувам градоначалниче. Вака изгледа градското пазариште, точките во градското пазариште. Ова е фонтаната пред турската касарна. Ево како изгледа. Ваш проект изграден, потрошени наменски пари на општина Битола. Е сега, градите еден проект кој што го експлоатирате и во вашето интервју за Битолски вестник, каде што кажувате дека го градите киното Манаки. Она мене ми личи повеќе на саркофаг. Она е, не знам што таму се мисли. Не е 50-60 милиони денари ќе кошта. Со проекцијата нешто ме остават почитувани началници, зборувам за буџетот, зборувам за парите што се трошат во општина Битола. Вие не бевте тука, не ми е жал. Сега, бидејќи напоменувате овде во вашето интервју дека сте асфалтирали и ќе го закружите процесот на асфалтирање на 100 улички во Битола. Да, за 10 години 200 метра имате направена улица, довлечка. Сето другото што го имате направено или што се гледа на виделина се средства од Европската унија. Значи, улица Пилевска, улица Едвард Кардель, улица Железничка, Железничка станица. Пари, средства од Европската унија. Значи, не се на општина Битола. Со тие проекти да не се парите и да не сечите ленти. И последниот проект, кој што милувате да го спомнувате на сите телевизии, дека ќе градите железничката пруга Битола Кременица, проект на Европската унија. Ова е тоа што дека изборуваме за пари, а вие милувате да се фалите дека правите чуда. Сега на крајот сакам да ве прашам, вас, почитувани колеги, зошто кога опозицијата предлагаше да донесеме заклучок и да побараме пари од буџетот на Република Македонија за општина Битола во износ од 2 милиони евра, вие гласавте воздржано. Не ни требаат пари. На општина Битола не му требаат пари. Ако не ни требаат пари, зошто заемаме кредит? Зошто ги задолжуваме граѓаните на општина Битола, а од друга страна велите дека нема потреба да бараме од владата на Република Македонија? Владата на Република Македонија се однесува како да сме ние 13 праси. За општина Битола не гледат ни еден проект, ни еден денар одделен. По било која основа. Јас ќе ме пресреќам. Ако не имавме автобуси како што доби Скопје, ако имавме некој таму панорамски тркала, да ми дава една жални врби и 300 чуда тие што ги прават таму. Ќе ме среќам. Некој денар за граѓаните на општина Битола ќе беа вратени во Битола. Меѓутоа такво нешто досега не се случи. Јас не знам дали градоначалникот мисля дека ќе одговори дали побарал пари па не му дал премиерот Груевски или Дан Посавевски кој по финансите, дали Бончановски побарал пари од Република Македонија да добиеме повеќе, не знам. Значи тие работи ќе треба да ни ги објасните.
Јас за сега би имал толку, се извинувам некој ако го навредив, а почитуван началниче, вас ќе сакам да ве прашам, бидејќи дојдовте мислам дека беше 2013 година, дојдов пред вашиот кабинет и рековте дека сте многу изненадени. Јас сум денес многу изненаден што вие сепак се појавите на оваа седница. Мислам дека ќе ми одговорите за тите возила што треба да ги купите, едното било за да се вози началникот на општина Битола, а тие двете се надавам дека Бончановски повеќе знае сигурно се за овие голф терените, две такви мали возила, каде што ќе се возат противниците со мали такви возила. Ова беше на крајот што сакам да го прашам, бидејќи ставката во буџетот енормно се зголема оваа година на 3 милиони, не знам колку илјади денари за купување на возила. Благодарам.